Неколку мајстори ги засилуваат решетките на прозорците од подрумот и ги заваруваат. По неколку минути пред зградата беа растоварени од два камиони металните огради кои се користат како барикади за ограничување на движењето на луѓе во одредена зона, но најчесто за протести. Ова се случуваше два часа пред доаѓањето на секретарот на СДСМ Оливер Спасовски, кој ги предаде 67-те подписи за продолжување на конститутивната седница на собранието. Спасовски рече дека политичките партии се уште немаат дискутирано за тоа кој ќе биде избран за нов председател на собранието, со што се очекува да се отвори патот за формирање нова влада. Како представнички орган на граѓаните на Република Македонија да почне да функционира затоа што и мора да работи и да функционира во интерес на државата. Прв чекор е изборот на председателот на собранието, кој што ќе го трне и последниот неразумен аргумент на Иванов, кој што е должен да го даде мандатот. Штом беа предадени подписите до собраниските служби, се огласи ВМРО-ДПМНЕ. Од седиштето на оваа партија се јави Илија Димовски, кој што еднаш обвини дека Оливер Спасовски го заживува заедничкиот документ на партиите на албанците во Македонија од неговата партија, нарекуван тиранска платформа. Начинот на кој што ќе настапи ВМРО-ДПМНЕ по повод иницијативата во овој момент не би можел и не би сакал да ви го соопшта. Тоа практично е почеток на реализација на платформата од Тирана. Така ја коментираме нивната иницијатива. Еден час пред крајот на работното време на собраниските служби, председателот во заминување Трајко Велјановски одлучи во вторник во 12 часот да се одржи координативна средба на парламентарните групи. Тогаш треба да се потврди составот на комисијата за избор и именување, пошто се очекува да продолжи конститутивната седница, започната уште на 30 декември минатата година.